Дозволете да ве информирам за одлуките донесени вечерва на новиот централен одбор на Социјалдемократскиот сојуз. Вчера беше на конгресот избран председател, заменик председател, надзорен одбор и централен одбор на партијата. Кај нас согласно статутот на партијата, централниот одбор носи одлуки за идните ресори, министри, кадровски решенија за владата на Република Македонија. Денеска централниот одбор со својата одлука, а со согласно претходниот договор со нашите идни коалициони партнери од ДУИ и од Алијансата за албанците, можам да соопштам на јавноста дека е формирано парламентарно мнозинство за кое што стои позади новата реформска влада на Република Македонија. Новата реформска влада ќе биде составена од 15 ресори и неколку министерства без ресори. Пакетот на предлогот оди буквално имињата на сите 15 ресори и имињата на сите без ресори. Понатаму со одлука на влада се определува од личностите без ресори каква надлежност владата доделува на самите министри без ресори, а од вкупниот број на вакви имиња се бират и замениците председатели на владата на Република Македонија. Така да вечерва централниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз даде одобрение за кандидатите од нашите редови, но истовремено беше информиран и за кандидатите од коалиционите редови и за независните кандидати кои што потекнуваат секако од граѓанскиот сектор, од луѓето експерти во Република Македонија и од предлозите кои што беа доставени од нас од коморите стопански на Република Македонија. Затоа со задоволство сакам да објавам пред граѓаните составот на идната реформска влада. Министер за одбрана ќе биде Радмила Шекеринска. Министер за внатрешни работи ќе биде Оливер Спасовски. Министер за надворешни работи ќе биде Никола Димитров. Министер за труд и социјална политика ќе биде Мила Царовска. Министер за финансии ќе биде Драган Тевдовски. Министер за образование и наука ќе биде Рената Десковска. Министер за земјоделство, шумарство и водостопанство ќе биде Лјупчо Николовски. Министер за транспорт и врски ќе биде Горан Сугаревски. Министер за култура ќе биде Роберт Алагьозовски. Министер за информатичко општество и администрација ќе биде Дамјан Манчевски. Министер без ресор Кочо Ангјушев. Министер без ресор Роберт Поповски. Министер без ресор Едмонд Адеми. Министер без ресор Аднан Кјахил. Министер без ресор Самка Ибраимовски. Министер без ресор Зорица Апостоловска. Министер без ресор Зоран Шапурич. Ова се вкупно 17 имиња кои што ги предлагаме од согласно одлуката на Централниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз, соодветно коалиционите партнери носат одлука на своите органи тела на партијата, но секако ова е предлог само кој што ќе биде доставен до парламентот на Република Македонија. Намерата е вечерва, доколку стигнеме со комплетирање на сите необходни протоколарни и правноформални аспекти, уште вечерва во архивите на Собранието на Република Македонија, јас како мандатор, кој што доби мандат за формирање на влада, да доставам програма за работа на новата влада и да доставам владин кабинет до Собранието на Република Македонија. Благодарам, повелете прашања. Ние денеска издадовме сообщение и во суштина нашите ставови се точно во тој правец. Драго ми е што договоривме соработка. Соработка за реформите, соработка за важните проекти за Македонија, соработка за се она што е важно за граѓаните и од интерес на сите во Република Македонија. Верувам дека ќе имаме подршка за реформскиот процес. Јас ги повикувам и нив, но и другите партии дадат подршка и на новата влада, иако е тоа еднократен чин на гласање. Ќе негуваме соработка во периодот и како што рековме денеска оставаме отворени врати дури и да бидат составен дел на владата во периодот кој што предстои пред нас. Навистина за одредени мали работи ние не можевме да се договориме од проста причина што едноставно не беше прифатливо за нас. Можеби како одминува времето ќе бидат отворени околности за да се надминат ваквите прашања кои што не поставија во ваква позиција, но всушност нивниот позитивен став
кон она што се случува во Македонија предводено од опозицијата. Новата реформска влада е ја прифатија како позитивно нешто и тоа ни дава за право да веруваме дека во иднина ќе имаме соработки за реформскиот процес. Но не само за ВЕС. Јас сакам да повикам и ДПА да даде подршка, како за владата, така и за реформите. Сакам да ја повикам ВМРО, ДПМН и неговата коалиција да дадат подршка за реформите, заради тоа што не верувам за владата да ќе дадат подршка, но за сето она што е важно за граѓаните, да бидат на страната на граѓаните и на унапредување на севкупниот квалитет на живот на сите граѓани. Најавувам инклузивен процес, сакаме да имаме разбирање со сите. На нас не се важни одлуките во парламентот да бидат со колку што е можно поголемо парламентарно мнозинство, заради тоа што тоа е само гаранција дека се земени во предвид сите аспекти на видување на работите кои што ќе бидат од животен интерес на граѓаните на Македонија. Така да, од тој аспект, одговорот на вашето прашање го дадов, но сепак испраќам порака да ги подржиме пред се реформските процеси. Реков, насловот на новата влада е реформска влада на Република Македонија. Повелете. Други прашања? Секако ќе пуштам писмо до специјалното јавно обвинителство, дали за мене или за мојот владин кабинет има отворено истраги или некој е кривично гонет или слично, дали има обвинителен акт или слично, и тоа е независната правна институција која што постои во Македонија. Но тоа значи дека и во Државното јавно обвинителство, со моментот на таргетирањето кон независност и неговото постанување како независност, Државно јавно обвинителство како дел од вкупното правосудство во Република Македонија, се во тој момент и се во иднина, што ќе се покаже дека некој е осомничен под истрага, се има обвинителен акт или слично, нема да биде составен дел на новата влада. Така да немаме предрасуди, ако сакаме да ја враќаме правната држава, ние мора да бидеме пример. Законот мора еднакво да важи за сите, а политичарите кои што добиле чест и одговорност мора да бидат дополнително плюс повеќе пример за законот да важи еднакво за сите. Други прашања? Вечерва Алијанса имат своја одлука, јас ќе почекам да тие соопштат својата одлука, тие се консултираат со мене како мандатор за имињата, јас дадов одобрение позитивно за тој дел, штом ќе ја донесат одлуката на своите органи и тела, редот е Алијанса за Македонија, Алијанса за албанците да го соопшти тоа. Повелете, други прашања дали има? Веројатно председателот на собранието во договор со представниците на сите политички партии тоа ќе го утврдат. Јас сакам ден поскоро тоа да биде направено. Знам дека согласно деловник, штом се достават материјалите во архива, председателот на собранието е должен веднаш да ги достави до сите пратеници и согласно тоа да ја закаже седницата за избор на влада. По деловник, колку што сум упатен, знам дека 48 часа е правото на дебата и избор на нова влада на Република Македонија. Јас сум убеден во капацитетот на парламентарното мнозинство, согласно тоа сум убеден дека оваа влада има капацитет 4 годишен. Можеме ние да имаме и 85 пратеници, ако не работиме добро за граѓаните, веројатно мандатот ќе биде завршен и ќе заминат политичарите. Сето тоа во делокругот на траењето на владата зависи од честноста, од отвореноста, од транспарентноста, од отчетноста пред граѓаните. Зависи од успешноста на политиките, од чувството на граѓаните за успешноста на политиките и на крајот зависи дали ќе го вратиме животот во Македонија за сите и дали ќе биде подобрен тој живот за сите граѓани во нашата Република Македонија. Следуваат процеси на реформи, следува процес на унапредување на севкупниот квалитет на живот на граѓаните, економски, но и друг аспект на квалитетот на животот на граѓаните. Тоа по повеќе зависи од тоа, отколку од вкупниот број на пратеници. 2006 година беше формирана влада со 65 пратеници мнозинство. Тоа се само три повеќе.
Јас верувам во подршката и на другите пратеници, согласно инклузивниот процес кој што ќе го имаме, за сето она што значи реформи, важни процеси за државата, секогаш ќе се обидувам да доволно имам внимание за аспектите на гледање дури и на нашиот политички опонент, за да можам да ги качам на она што значи одлука од позитивен аспект во интерес на граѓаните, донесена колку што е можно повеќе со консензус. Секако учествува во разговорите за сите имиња, јас сум убеден, не само дали мислам, туку сум убеден дека новата влада по структура, по капацитет и по кредибилитет има сериозни, огромни шанси да ги спроведе реформите, да го напреди квалитетот на животот на граѓаните и знам дека е нормално да се дискутира за секој и од позитивен и од негативен аспект. Самите луѓе во новата влада имаат сериозен капацитет во кој што јас верувам, надополнети со своите тимови кои што ќе работат во ниво ресорите, ќе бидат сериозен сервис на граѓаните, ќе бидат отчетни пред граѓаните и ќе ги спроведат комплетно сите оние работи кои што граѓаните го очекуваат од нив и од нивните ресори. Од новите министри очекувам решенија, не очекувам комуникација со премиерот за проблеми, па да решаваме тука проблеми, решенија, лепеза на решенија, заедно со своите тимови. Немам намера да бидам министр за се, како некои мои предходници што беа. Министрите ќе си ги водат своите проекти и тие ќе си ги промовират своите успеси и ќе си носат одговорност за своите неуспеси. Секако и јас, како нивен предлагач, како мандатор, ја преземам и одговорноста, но и лавориките од тоа што ќе биде успешно спроведено за државата. Мојата намера е да се бавам и занимавам со животот, со напредување на квалитетот за сите, со нови работни места, со повисоки плати за сите, со правата на стопанството за да може да отворат нови работни места, да ги покачат платите на граѓаните, со реформите и со сите детали кои што значат очекувања на сите во нашата земја, Република Македонија.